Претставници на медиуми, денеска во посета на општина Куманово е Негова екселенција господинот Крамариќ, амбасадор на Република Хрватска. Тоа е негова опростена посета, бидејќи од 1 јули заминува на други работни задачи за Министерството за надворешни работи на Република Хрватска. Човек кој изминатите 4,5 години даде голем допринос, пред се во пласирање на евроинтеграцијските процеси во Република Македонија, како искуство од Република Хрватска, која е веќе членка на Европска заедница. И не само тоа, како човек кој со големо искуство од локална самоуправа, бидејќи у претходни три мандата беше градоначалник во најтешки времиња на Осијек, човек кој напишал многу книги од тоа време и човек кој е член на Македонската академија како надворешен член, даде голем допринос и на град Куманово, неговата тесна соработка со град Куманово и неговите приврзаности према град Куманово, бидејќи Куманово има големо здружение, едно од најголемите здруженија на Хрватите во Македонија. Неговиот однос према нашите писатели, уметници, ликовни творци, значи, она што го прави уметничкото милје во Куманово е големо. И присуствуваше на многу представи, на многу културни дешавки во Македонија, а пред се на мој личен план го сметам за еден од најдобрите мои пријатели од меѓународната заедница, како амбасадор на една многу значајна земја на Југоисточна Европа, на Балкан. И посебно ми е жал што ова пријателство, овие моменти ќе, оваа соработка се прекине само на деловен план. Останува нашето пријателство доживотно, претпоставувам. И ова е една символична посета во име на граѓаните на Куманово, во мое лично име, еден скромен поклон за сеќавање на почитуваниот амбасадор, Негова екселенција, еден таков значаен сувенир од нашиот крај, кој во наредниот период ќе го потсетува за она што даде допринос за Куманово, а пред се за Република Македонија со неговото работење како министер, како амбасадор на Република Хрватска. Благодарам од Куманово, благодарам од мое лично име, од граѓаните на Куманово.